Денеска, заедно со премиерот на унгарската влада, господинот Виктор Орбан, имавме исклучително квалитетна и плодна средба. Разговаравме за неколку теми, меѓу кои темата која што можеби за македонските граѓани е најважна, а тоа е дека двете влади се договорија во иднина да воспостават специјална економска соработка. Нешто што ќе значи сигурност и нешто што ќе значи финансиска стабилност за нашата македонска економија. Во име на таа соработка договоривме дека веднаш сега одговорните лица, Министерствата за финансии на двете влади, да отпочнат процес во кој што унгарската влада ќе ѝ позаеми на македонската влада сума од 500 милиони евра под следниве услови, а тоа се камата од 3,25%, 3 години грејс период и 12 години рок на отплата, што ќе рече вкупно 15 години. Имајќи предвид дека воспоставуваме специјална економска соработка, тоа ќе подразбира дека и во иднина, кога ќе има потреба од такво нешто, ќе можеме повторно да се обратиме до нашиот специјален економски партнер, а тоа е унгарската влада, и да побараме поддршка дополнителна што ќе е потребна за македонската економија. Сакам да информирам македонската јавност дека овие 500 милиони евра ќе бидат употребени на следниот начин. 250 милиони евра директно поддршка за македонската економија под истите услови. 3,25% камата, 3 години грејс период, 12 години рок на отплата или вкупно 15 години, македонската економија ќе добие услови кои што досега не можела да ги добие на економскиот и на финансискиот пазар, а 250 милиони евра ќе бидат наменети за капитални проекти кои што ќе бидат изведени во општините и ќе бидат исклучиво наменети за потребите на граѓаните. Македонија се сака со дела. Продолжуваме и понатаму овде во Вашингтон. Денеска завршува НАТО самитот. Завршуваме со одбележувањето 75 години од формирањето на НАТО алијансата. Продолжуваме попладне за Њу Йорк. Утре и заутре имаме средби со македонските иселеници таму. Бог да ја благослови Македонија.